Со прекрасниот настап на реномираната джез група Фурплеј во придружба на Македонската филхармонија синојка започна 57-то издание на Охридско лето. Традиционално фестивалот го отвори председателот на Република Македонија Ѓорги Иванов. Иванов во своето обраќање потенцираше дека кога се подготвуваме да зачекориме на патот кон магијата, добро е да се подсетиме дека всушност чекориме по патот кон моќта. Но тоа не е она себична мог да се доминира и контролира, туку алтруистичка мог да се креира и споделува. Тоа е мокта на уметноста, додаде Иванов. Веќе 57 години фестивалот Охридско лето е дел од нашиот пат кон мокта на уметноста. По тој пат секоја година минуваат бројни уметници од Македонија, Европа и светот, кои несебично ја споделуваат својата креативност и го задоволуваат нашиот длабок копнеж по убавина, добрина и слобода. Од тука нема подобар начин да го започнеме нашето патување, освен преку джезот, чие второ име е Слобода. Министерот за култура Роберт Алагьозовски истакна дека и во иднина Министерството за култура ќе е главен поддржувач на оваа манифестација. Охридско лето ќе има безрезервната поддршка на Министерството за култура, да ги отелотвори визиите и погледите на уметноста кон нашата подобра заедничка иднина. Во име на сите креативни дејци широ Македонија порака упати до аенот на македонското актерство Мето Јовановски. Нека овај сценски простор и натаму биде духовен светелник, магично, волшебно огледало и достоен репрезент на уметничките достигнувања. Нека и понатаму зрачи со силата на убавото и духовното за радост на сите нас. Нека биде возвишен и благословен секој креативен сценски подвиг кој се случува во овој прекрасен простор над кој бдее Светиот Дух на Свети Климен и Наум. Инаку на отварањето покрај бројните гости присуствуваше и градоначалникот Никола Бакрачевски, како и амбасадори и други јавни личности од политичкиот и културниот живот во Македонија. Овогодинешното издание на Охридско лето се одржува под мотото Патот до магијата, а предвидено е да се одржат рекордни 57 настани.